Сказна за една слива. Дојде пролет. Сливовите дрвја виснаа од плодови. Орхан се искачи на една слива. „Симни се долу, ќе паднеш“, рече мајката. „Синко, те молам за мој атер, симни се, ќе паднеш“, рече бабата. Орхан не послуша. Си го гледаше кејфот. Се искачи на една висока гранка, прво ја наполни кошничката, потоа џебовите, а најпосле и кошулата. Но најубавите сливи се наоѓаа на самиот врв од дрвото. „Дете, не качувај се повисоко, ќе му кажам на татко ти“, рече мајка му и од своите нозе зедна една влечка. „Долу бре керата“, рече дедото и три пати мавна со бастун. Орхан со прсти веќе ги допираше најубавите сливи на врвот. И само што требаше да скине една како топка, падна надолу. Попладнето, Орхан лежеше со нога во гипс. Неговите другари, јадејќи сливи, разговараа за тоа кој треба да брани на утрешната фудбалска средба. „А јас?“ праша Орхан. „Ти ќе седиш зад аголот“, рече капитенот на тимот Ерол. Таа ноќ Орхан стануваше страшен сон. Виде како над неговата глава брзаше облак, при што со рацете му се испушти топка, додека леталото се извиши низ гранките од сливата.